Заменик министерот за земјоделие Ване Костадиновски денес во Чешиново Облешево проверуваше како се трошат владините пари наменети за рурален развој. Имав прилика да го посетам село Кучичино и да директно се уверам како се одбиваат работите на терен. Исто така имав прилика да го посетам и мостот во село Жиганци, кој што е на самиот крај од реализација на проектот, уште неколку ситни работи остануваат да се завршат. Можам да кажам дека задоволството од реализацијата и искористувањето на овие средства е на високо ниво. Колку и зашто општината ги искористи овие средства? Општината Чишиново Облешево ова година искористи три проекти, вклучително тоа се изработка на фекална канализација за отпадни води во населено место Кучичино. Вториот проект ни е изработка на урбанистички план за населено место Спанчево. И третиот проект ни е, го имаме како веќе завршен проект, што е информативни табли што наскоро треба да се бидат поставени во Обштината Чишиново Облешево. Освен овие, за Чешиново Облешево остануваат и други приоритети. Само да ги завршиме комплетно сите инфраструктурни проекти. Се надам дека во најскоро време ќе започнеме и со изработка на исто на за отпадните води, поточно во село Соколарци, во село Спанчево. Веќе започнеме со активностите во село Облешево, во село Чифлики. Се надам дека во најскоро време ќе бидат сите покриени со инфраструктурните захвати што ги имаме предвидено за општината Чишиново Облешево. Обдешните земјоделци, посетата на заменик министерот Костадиновски ја искористија да се пожалат за нивните проблеми. Водата не се пушти на време и со затнената сеидба катастрофа со површините. Испраскаме дјуриите. Викат дека препаратите биле добри, колку се добри, колку не се добри, не може да кажеме барање да се наместат нашите штети. Друго барање, водата заедница си преземе едно врска да го смена дали директор, дали кој, тај менеджерски тим уопште не е добар. Сакам да вака попатна директна комуникација непосредно да ги отвориме тие проблеми, да поразговараме и да видиме што можеме да заклучиме, односно како влада на Република Македонија да им влеземе во пресрет покрај редовните програмски активности кои што ги реализираме како Министерство за земјоделство, шумарство и водоснабдување. Присуството на заменик министерот во Чешиново Облешево е дел од редовните посети за проверка на тековните активности на владините проекти за подобрување на условите за живот во руралните средини и земјоделието.